Gospodine zamjenik ministar, se nadavam deka vije nemate pretrpeno nikakva duševna bolka, deka ste emocionalno stabilen, pa možeme da debatirame. Očigledno deka vije ke bidete eden od onije retките министри или заменици кои нема претрпено таква душевна болка од нас, клетата опозиција. Исто така се надевам и сум длабоко убедена дека вие лично не се сложувате со вакви законски измени, бидејќи точно знаете на што се однесуваат овие законски измени, точно знаете што ќе ве, на што ќе наидете кога ќе се вратите од таму каде што дојдовте заменик министер, а тоа е делот, секторот, образование. И знаете со какви проблеми се соочуваат вашите колеги во институцијата во која работевте и морате да признаете дека сите овие палета на закони од сферата на образование кои ни ги доставивте се полни со грешки, се непромислени, се необмислени и ниту пак имавте слух, барем на амандманската расправа, да прифатите дел од амандманите кои ги нудевме со цел да го подобриме, да ги подобриме овие законски решенија. Бидејќи ќе говорам и за другите закони од сферата на образование, сега за овој закон ќе говорам за еден дел каде што јас лично сум изненадена и запрепастена како може во предлог закон за инспекцијски, за просветна инспекција, во делот, во членот 1, каде што за директор на Државниот просветен инспекторат може да биде именувано лице кој ги исполнува следниве услови, меѓу другите, да има 5 години работно искуство и така натаму, да поседува еден од меѓународно признатите сертификати или уверенија за активно познавање на англиски јазик, тоа е TOEFL. Исто така, меѓу останатите одредби, овде е 300 кредити, да има стекнато 300 кредити и така натаму, ама го нема критериумот за познавање на компјутери или работа за компјутери, а замислете, директорот на овој инспекторат треба на своите вработени да им наложи да вршат оценување на наставниците, што понатаму има во Законот за основно и средно образование, и истите овие инспектори треба да изрекуваат мандатни казни на наставниците кои нема да водат едневник. Ама го има најважниот вамаровски критериум, најновиот тренд, а тоа е да има положено психолошки тест и тест за интегритет. Епа, почитувани граѓани, почитувани административци, кандидати за директори и така натаму, доколку кога ќе отидете да поднесете, да полагате тест, психолошки тест или тест за интегритет, и доколку ќе се судрите со прашањето од типот, дали сакаш да патуваш во Англија, ги знаете ли како изгледаат тестовите, господине заменик министер? Значи има дали сакаш да патуваш во Англија. Доколку кажеш да, тоа значи дека ќе бидеш отсутен и нема да им посветуваш внимание на учениците. Дали сакаш да патуваш во Лас Вегас? Ако напишеш да, одма си сумнителен, бидејќи имаш порок, се знае. Дали се смееш на виц? Како се однесуваш на погреб? Кој можеше да смисли вакви, да не употребам груб збор, ама ќе кажам, дебилни прашања за полагање на тест за интегритет и психолошки тест. Ама немојте да се збуните, ниту пак некој да се чуди, за такво нешто се полнат нечии џебови и се печалат милиони. И тоа не било кој, тоа се високи функционери на ВМРО ДПМН или поточно фамилијата. Тоа е фамозната Виста груп, која освен што до сега има печалено 1 милион евра, сега треба да спечали многу милиони евра, и тоа е избраната фирма која треба да ги спроведе понатаму психолошките тестови. Значи, секој граѓанин на Република Македонија, изгледа и оние од лотаријата кои ги избравте за да бидат вработени, треба да се заблагодари со 1950 денари на Виста груп и првиот братучет на Ставревски, а тоа се вкупно од сите граѓани на Република Македонија 5 милиони евра за полагање на психолошки тест и тест за интегритет.
И сега некој ќе рече Македонија е мала земја, па не, па и можно е некој да добие една таква таква сделка или таков владин тендер, но очекував од портокаловите борци за слобода, од овие природбениците кои апелираат постојано на честност, на транспарентност, на отчетност, да признаат дека овој случај, овој пат е крајно сомнителен. Или пак и понатаму ќе го почитуваат груевскиот принцип, молчењето одобрување. Во една дебата споменав дека првиот брат учет на Ставревски, и сега кажав, печалил 800.000 евра со фамозната Виста груп. И тогаш некој овде негираше дека не било така, ма сега ќе докажам дека е така. Е сега, фирмата на првиот брат учет на Зоран Ставревски го добила тендерот во Министерството за информатика и станува збор за компанијата Интервеј. Значи, веќе нема сомнеш дека власта бара секаде криминал, ама во своите редови не, ниту пак сака да спомене такво нешто. Фирмата на брат учетот на Ставревски добила тендер од Министерството за информатика заедно со уште други три фирми, меѓу кои контроверзната Виста груп. Сделката била вредна, речиси, 800.000 евра од Министерството за информатичко обштество. И иако се трудевте да скриете дека не е тоа таа фирма која била избрана, еве нешто ви промашило, нешто им избегло на Министерството, и овде има едно мислење каде што оние кои полагале тест за интегритет стои дека акредитираната професионална институција Виста груп ДОЕЛ го спровела тестирањето. Му издале на кандидатот мислење дека го положил. Еве уште еден кандидат исто така стои дека акредитираната установа е Виста груп или братучедо на Ставревски, кој треба да печали нови 5 милиони евра врз грбот на граѓаните. Е, кога веќе нели од кал да е Виста, да е како што вели народот, и значи покрај многуте тендери кои ги добила оваа компанија, Виста груп или Интервеј, ќе ги споменам, го кажав, Министерството за информатичко обштество 800.000 евра, секретијатор за европски прашања 600.000 евра и така натаму. Понатаму во сообщението за полагање за испит, за психолошки тест, односно тест батерија, исто така ме интересира кој го смисли името на овој тест, батерија. А она за повисоко ниво, како ќе се вика, акумулатор. Слам, стварно е крајно несериозно. Се вели дека трошоците за спроведување на единствениот психолошки тест, односно тест батерија, кандидатот ги уплатува на сметка на ангажираното лиценцирано стручно лице од независна акредитирана професионална институција до денот на спроведување на единствениот психолошки тест. Акредитираната институција е институцијата Виста груп. И сега, за да се сокрие криминалот дека е тоа таа, понатаму се вели вака: уплатата треба да се изврши на следната жиро сметка, назив и седиште на примачот — психолошки тестови. Каде има таков примач со такво седиште? Се знае уплатницата како гласи целна дознаката, назив и седиште на примачот, уплатници се враќа доколку не е точно наполнет. Ама ако е ВМРО и се е можно, и уплатниците минуваат со седиште на примачот — психолошки тестови. Психолошкото тестирање на едно работно место чини 1950 денари. Епа, морате да признаете дека ова е навистина премногу, па макар и да се заблагодарат и оние избрани од така наречената лотарија, нова сиромаштија, некој да печали, да се полни милиони на грбот на народот, и вие, како просветен работник, емоционално, психички стабилен, без претрпена душевна болка, кој размислува рационално, морате да признаете дека ова е премногу, дека ова е кражба, дека ова е тежок криминал, кој сакат и овој пат да го сокријат, ама ќе дојде ден, кога и да е, ќе бидеме трапеливи, и сето ова, за ова јавноста ќе дознае. Каде завршуваат милионите на граѓаните и кој ќе носи одговорност?